Искрено се надевам дека и оние дополнителни мерки кои што ги носевме во изминатиот период, целосно затворени викенди за движење, полициски час кој што почнува од најпрво 21 понатаму како дополнителна рестрикција 16 часот. Понатаму одделувањето во движењето на двете најризични категории на граѓани, старите над 65 години, кои што се најризични заради хроничните болести, и младите до 18 години, како група на граѓани кои што ја прави трансмисија, ја пренесува болеста, односно вирусот, и сега даваат резултат. Сметам дека беа навремено донесени. Сметам дека и во периодот кој што следи, ќе дадат дополнителни резултати во смисла на тоа да трансмисијата на болеста значајно се намали и да некаде на почетокот на мај ние имаме период во кој што бројот на ново диагностицирани пациенти ќе се намалува и ќе бидеме во ситуација да ги попуштаме рестриктивните мерки.